Во општина Чешиново Облешево започна со работа мобилната амбуланта во која се нудат бесплатни гинеколошки прегледи за жените од населените места од оваа општина со цел превенција од рак на грлото на матката. Мобилната амбуланта е сместена во Облешево во дворот на амбулантата. За бесплатен пап тест заинтересираните може да се пријават на телефонските броеви на Црвениот крст, а термините за преглед се секој работен ден со почеток од 9 часот и 30 минути. Со работата на мобилната амбуланта се очекува да се зголеми бројот на жени од ранливите групи, од руралните и оддалечените места кои ќе направат бесплатни гинеколошки прегледи и да се подигне свеста на важноста од редовни скрининзи. Прегледите се најдобра заштита од рак на грлото на матката. Контролите ги вршат гинеколози од Универзитетската клиника за гинекологија и акушерство и повеќе болници во државата. Работата на мобилните амбуланти е овозможена со поддршка на Министерството за здравство, Македонската асоциација на гинеколози и обстетичари, Црвениот крст и Фондот за население на Обединетите нации и Општина Чешиново Облишево.